Дали до сега ја добивте веќе напишана пресудата од Таргет тврдине и дали мислите дека веројатно ваквите одлуки кои што се случува вчера имаат врска со негово задржување заради казната која што се уште не е правосилна, нели е првостепена во однос на Таргет тврдина? По решението на Основниот суд Скопје, по решението од истиот датум на апелациониот суд, беше наведено дека поради осудителните пресуди кои што не се правосилни, има постои опасност од бегство. Меѓутоа, таа околност апелациониот суд веќе ја разгледуваше по предлогот за укинување. Дали ги добивте пресудите вие до сега и дали има... Добивме, по истите се поднесени жалби и во теке жалбена постапка. А кога очекувате дека... Тоа не би можел да кажам, тоа судот определува кога ќе го стави на дневен ред за решавање тој предмет, така да тука немаме никакво влијание ниту увид. Благодарам.